Четирите партии не успеа ја да постигнат консензус за избори на 24 април. Сепак, договорот од Пржино не е мртов и доколку сите партии останат посветени на него, можно е да се одржат фер и демократски избори согласно европските стандарди, оцени ноќеска еврокомесарот Јоханес Хан по завршувањето на заедничката средба со лидерите на партиите подписнички на договорот од Пржино. I assume that the three other parties сметам дека трите партии ќе се држат до овој договор, но очекувам сите партии да бидат посветени на овој договор, бидејќи тој покрива многу елементи кои се важни за еднината на земјата и затоа треба да продолжат да работат на него. Воедно, повторно ги уверувам сите дека европските институции ќе останат посветени да ја помогнат на земјата. Затоа побарав од Ван Хауте да остане да продолжи со напорите за посредување во разговорите кога станува збор за ситуацијата со медиумите. Тој увери дека доколку партиите се договорат за одржување предвремени избори, ќе бидат распоредени представници на европските институции за мониторинг на подготовките за избори и на изборниот процес, како и на целата ситуација во земјата. Сега останува на политичките партии да донесат конечна одлука. Можам само да ги поттикнам сите да учествуваат во изборите. Постигнување е да се има слободни избори. Треба да се погрижиме овие избори да се спроведат на начин согласно нашите очекувања, односно стандарди, ако тоа е случај, ги поттикнувам сите партии да земат учество со цел да се гарантира политичката ситуација. Премиерот и лидер на ВМРО-ДПМН е Никола Груевски, нагласи дека на средбата три од партиите биле за да се договорат сите детали за целосно исполнување на договорот од Пржино и за одржување на предвремени парламентарни избори на веќе договорениот датум 24 април, а само една партија, односно еден човек, дошол со намера да се одложат изборите. Комесарот Хан јасно ни каже дека председателот на Државната изборна комисија го известил дека не постојат никакви пречки за одржување на изборите на 24 април 2016. Председателот на Државната изборна комисија го известил комесарот Хан. Исто така, комесарот Хан не информираше дека ОПСЕ го известиле дека не постојат пречки за одржување на изборите на 24 април 2016. Покрај тоа, комесарот Хан ни кажа дека и ОДХР, ОПСИ и ОДХР не се исто, тоа знаете. ОДХР исто така го информирале, дека нема пречки и дека има време се да се подготви за изборите да се одржат на 24 април 2016 година. Само еден човек се обидува да ја продолжи кризата во Република Македонија и да ја подвабочи. Затоа што со неговото однесување, не само што не може да се реши, туку може да се подвабочи кризата. Лидерот на СДСМ Зоран Заев по завршувањето на средбата изјави дека преговорите пропаднале и дека СДСМ нема да учествува на избори ако се одржат на 24 април. За нас не се прифатливи избори без навремена регулација на медиумите и без навремено прочистување на избирачкиот список. Ако се одржат избори на 24 април, ние на такви избори нема да учествуваме, а ќе продолжиме да се бориме за фер, регуларни и демократски услови за одржување на избори. Лидерот на ДУИ, Али Ахмети, нагласи дека тие побарале да се почитува договорот од јуни и јули и сите досегашни достигнувања, како и да се постават државните интереси над партиските. Сигурно дека сите страни има разлики. За жал, не постигнавме согласност со реализацијата на договорењето на 2 јуни 15 јули во однос на датумот на изборите. Три политички партии се согласија за договорот и крајно почитување на договореното. Една од партиите не се согласуваше со датумот. Лидерот на ДП Амен Духтачи прв ја напушти средбата, но не даде изјава за медиумите. Тој порано дента пред средбата посочи дека остануваат на ставот закажаните предвремени избори, дека не треба да се одложуваат. Олеснувачот во преговорите Питер Ван Хауте рече дека во неделите што следат ќе продолжат да работат особено на итните приоритети.